Вечерашното формирање на групата на пријатели овде во зграда на Европскиот парламент од страна на повеќе од 25 европратеници е под жесток притисток и опонирање на грчките европратеници предводени од пратениците од неофашистичката Златна Зора, кои што се тројца на број, кои на секаков начин со закани, претење и обструкции се обидува и се обидува да ја спрежат истата само поради тоа што според нив не треба да го носи името Македонија туку Фирум. За среќа, претседателката на групата хрватката Маријана Петир инсистираше и успеа истата да го носи името како и во претходниот состав на Европскиот законодавен дом, а тоа е група на пријатели на Македонија во Европарламентот.